градот Скопје се покажа како добар домаќин. Бевме на ниво на она што го бараше УЕФА со сите нивни барања и стандарди кои што беа поставени пред нас како град Скопје. Така да градот Скопје исполни својата задача како домаќин. Нашиот град го посетија огромен број на посетители кои што имаа можност да се запознаат со сето она што го пружа градот Скопје, со убавината, со културата, со сето она инфраструктура која што има градот Скопје. Имавме чист град, убав град, а воедно бевме и организатори на неутралната фан зона, која што се покажа навистина во најдобро светло, во смисол на привлекување и на анимирање што повеќе љубители на фудбалот да дојдат во центарот на градот Скопје и да се запознаат и да уживаат во онаа музика која што беше таму представена, во подигнувањето на атмосферата пред вчерашниот натпревар. Се претпоставува дека проциркулирале или продефилирале и поминале околу 100.000 луѓе на оваа неутрална фан зона. Градот Скопје направи, знаете, едно видео, кое што видео имаше огромна гледаност, значи некаде повеќе од 300.000, кое што го афирмираше одржувањето на овој Суперкуп, воедно исто така даде информации за градот Скопје, за сето она кој што посетителите на овој спектакуларен настан, значи, можеа да видат и да се запознаат со градот Скопје.